На 41-та седница на Советот на Обштина Кочани, советниците ќе расправаат по предлог плановите за запишување на ученици во прва година во Обштинските средни училишта Лјупчо Сантов и Гьошо Викентиев во учебната 2016-2017 година. Ќе разгледаат исто така информацијата за активностите на организациите на лица со хендикеп во Обштината Кочани во минатата година, како и програмата за работа за оваа 2016 година на сите организации на лицата со хендикеп. Информацијата за чистење на одводните канали и речните корита на подрачјето на Обштината Кочани за минатата година, како и предлог планот за чистење на каналите и речните корита на подрачјето на Обштината за 2016 година, исто така ќе биде дел од дневниот ред на седницата на Советот. Ќе се расправи и по информацијата за пошумување и заштита од ерозија на подрачјето на Обштината Кочани. Советниците се очекува да донесат и предлог одлука за донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената за катастарски парцели во катастарските општини Кочани и Пантелеј.